Добар ден! Гледате вести на канал 8. Обштините од источниот регион ќе можат и во наредниот период да ја продолжат прекуграничната соработка со Бугарија, за што се очекува да се распише втор повик за пријавување проекти. Тоа ќе им обезбеди пари од европските фондови за решавање на дел од инфраструктурните и други проекти. И во наредниот период ќе продолжи реализирањето на програмата за прекугранична соработка меѓу Македонија и соседна Бугарија, при што во план е да се објави втор повик за пријавување проекти. Со тоа, на 11 општини од источниот регион им се обезбедува пристап до средствата од европските фондови. Со парите што им стојат на располагање, локалните заедници ќе можат да реализираат инфраструктурни, комунални и друг вид проекти за кои ќе треба да поднесат апликации. Се очекува повикот за пријавување на проектите да биде објавен во текот на летото, а одлуката кои општини за што ќе бараат финансиска подршка ќе се координира преку Центарот за развој на Источниот Плански регион. Центарот има амбициозен план да учествуваме со два инфраструктурни проекти и плюс еден проект да го управуваме, да го менаџираме. Во моментот некаде после 3-4 јули веќе јас ќе имам состаноци со конкретни градоначалници и општини на кои што ќе се договореме. Тоа ќе бидат проекти од областа на туризмот, бидејќи имаме стратегија за развој на туризмот што ја работевме со Швајцарската агенција за развој и соработка, ќе биде конкретен проект од таа стратегија, конкретни проекти од таа стратегија. Се надевам дека успешно ќе ги аплицираме, пошто досега центарот нема изгубено ниту еден предлог проект со Република Бугарија, сите се квалитетно направени и добиени. Освен проектите од прекуграничната соработка, Здравева рече дека во план е да биде поднесена апликација до Светската банка за добивање грант во висина од 1 милион 400 евра, наменет за проект за изградба на велосипедска патека на Пониква. Партнери во проектот ќе бидат општините Кочани и Штип. Инаку, за средствата од програмата за прекугранична соработка, во изминатите години аплицираше неколку пати и општина Кочани, при што се реализираа повеќе инфраструктурни проекти, меѓу кои изградбата на тротоари и осветлување улици во лесна индустрија, како и изградбата на етнокуќата. 76-годишен велосипедист од Кочани загина во тешка сообраќајна несреќа што изутрината се случи кај селото Прибачево. Во него удрило патничко моторно возило, при што како последица од тешките повреди лицето починало на лице место. Тешка сообраќајна несреќа се случила рано изутрината на локалниот пат кон селото Прибачево во близина на местноста Пруга, при што едно лице го загуби животот. Се работи за 76-годишен велосипедист од Кочани, во кого удрило патничко моторно возило што се движело во правец кон Оризари. Од полицијата потврдија дека по здобиените повреди од ударот, велосипедистот починал на лице место. Околу 6 часот и 40 минути на локалниот пат село Прибачево, село Оризари, се случила сообраќајна незгода во која учествувале велосипед управуван од 76-годишен возач од Кочани и патничко моторно возило Пежо 406 управуван од 52-годишен возач од село Прибачево, Кочанско. Во незгодата, животот го загубил 76-годишниот велосипедист. Според присутните граѓани на местото на настанот, велосипедистот се упатил кон една од нивите во близина на местото каде што се случила несреќата. Движејќи се по земјениот коловоз од неизградената пруга, во критичниот момент кога тој се приближил до асфалтниот пат, не забележал дека кон него се приближува автомобилот. Они делат од споредниот пат, на главниот пат со сточко, ние гледал лево ни десно, директно налетел на колата. Не е мал време ни тај со колата за стане ни со точко, а не се гледа, нема прегледност. На местото на несреќата, увид направија јавен обвинител и полициски екипи, а патничкото возило е однесено на технички преглед. Додека траеше увидот, околу 2 часа во прекин беше сообраќајот од Прибачево кон Кочани и кон останатите населени места. Пресконференција организираше Обштинската организација на СДСМ од Кочани, на која го обвини градоначалникот Ратко Димитровски дека спроведува непотизам во напредувањето на вработени во локалната самоуправа. Доказ за тоа било подпишувањето на решенија за 11 лица, близки до раководната структура во Обштината и партиски членови на ВМРО-ДПМН. Локалната власт на Кочани, предводена од градоначалникот Ратко Димитровски, продолжува да спроведува политика на непотизам и партизирање на администрацијата во општината.
Ова беше речено на пресконференцијата што ја организираше Обштинската организација на СДСМ од Кочани, а на која зборуваше незиниот секретар Ванчо Петрушевски. Тој го обвини првиот човек на локалната самоуправа дека направил унапредување на повисоки функции на некои вработени кои се негови блиски роднини и пријатели или пак се партиски членови на ВМРО-ДПМН. Граѓаните се сведоци дека деновиве во престојните на престојните локални избори градоначалникот и секретарот на општината потпишаа решенија со кои 11 лица ги унапредуваат на повисоки функции. Со новите решенија Димитровски ја унапреди својата снаа во раководител на секторот за планирање и развој, а керката на секретарот Петар Апостолов доби статус на советник во одделението за информатика. Слично е и со партиските членови на ВМРО-ДПМН, кои во иднина ќе извршуваат одговорни функции, иако се со краток работен стаж и искуство. Лажни и лицемерни беа ветувателнијата на Ратко Димитровски, дека во локалната администрација ќе опочитува професионализмот и стручноста. Со ова се докажува дека за сите овие години тој работеше само за себе, за семејството и партијата. Доаѓа време кога тој и неговата партија ќе понесат политичка одговорност за своето неодговорно работење. Петрушевски додаде дека наесен граѓаните на Кочани ќе можат да изберат нова локална власт предводена од СДСМ, а која ќе се грижи за сите граѓани и ќе стави крај на непотизмот и на личните и партиски интереси. Прием за правенците на генерацијата од сите училишта во општина Кочани се одржа во локалната самоуправа, при што како пригоден подарок им беа поделени вредностни ваучери во висина од 100 евра. Освен тоа, тие како награда од општината ќе имаат бесплатно летување на Хрватското приморје. Осумина ученици кои се правенци на генерацијата во 6-те основни и 2-те средни училишта во општина Кочани како подарок добиваат бесплатно летување. Тоа им е признание од локалната самоуправа за постигнатиот успех, но и поттик за понатамошно продолжување на одличните резултати во школувањето. За сите нив, градоначалникот Димитровски организираше свечен прием, при што беа известени дека општината ги наградува и со седумдневно бесплатно летување на островот Пак на Хрватското приморје. Првенците на генерацијата од Кочани ќе се одмораат од 3 до 10 јули, а трошоците за нивниот престој се на товар на збратимената општина Крижевци од Хрватска. Наградата за учениците е резултат на повеќегодишната соработка на нашата и хрватската локална самоуправа. По иницијатива на двајцата градоначалници, трета година се реализира меѓуопштинската соработка за летување на кочанските ученици во Пак и зимување на крижевските ученици на Пониква. На средбата на учениците со градоначалникот Димитровски, пред нивното заминување, беше истакнато дека овие две пријателски општини настојуваат да ја продлабочуваат соработката помеѓу себе во сите сфери од живеењето, а тие во Пак ќе бидат амбасадори на Кочани и на Македонија. Покрај бесплатното летување, учениците на генерацијата од Кочани како награда од општината добија и по 6.000 денари. По праскањето од земја се најавува и првото авионско третирање против комарците на територијата на општина Кочани за оваа година. Тоа ќе се спроведе во средината на идната недела, а ќе биде опфатена површина од близу 3.000 хектари. Во период од само една недела ќе се реализира првата фаза од овогодишната кампања за уништување на комарците. По праскањето што беше од земја, општина Кочани го најави и третманот од воздух. Акцијата за авионско третирање локалната самоуправа ќе ја реализира идната среда на 5 јули во периодот меѓу 4 и 8 часот наутро. Активноста е во рамки на законските обврски за заштита на населението од заразни болести. При тоа со авиодезинсекцијата во општина Кочани ќе биде опфатена површина од околу 2700 хектари во градот и во населбите од низинскиот дел на општината. Прскањето против комарците ќе го реализираат стручни екипи од компанијата Бонијер од Куманово, која и во измјатите години ја извршуваше истата услуга. За третманот против комарците ќе се користи препаратот Ауродил Супер ПБ, со кој се прскаше и лани, а е одобрен од Бирото за лекови, со оглед дека не е штетен за луѓето и за крупните цицачи. Од локалната самоуправа на Обштина Кочани планираат уште две фази од овогодишната кампања за борба против комарците. Тоа значи дека до почетокот на септември треба да се спроведат уште три прскања од земја и две од авион.
За потребите на дезинсекцијата, општината годинава издвои околу 1 милиони 540 000 денари, што се наменети за покривање на трошоците за набавка на инсектицидот, како и за праскањето против комарците. Регионалниот центар за управување со кризи испрати писмено известување до граѓаните во врска со очекуваната временска прогноза. Се предупредува дека предстои период со високи дневни температури и зголемено УВ зрачење. Најавената промена на временската ситуација, што се очекува да ја зафати целата држава, беше повод Регионалниот центар за управување со кризи од Кочани да го препрати писменото известување од Управата за хидрометеоролошки работи. Со него се известуваат граѓаните дека до сабота нашето подрече ќе биде под влијание на многу топла воздушна маса која ќе предизвика сончево и многу топло време со надпросечни температури на воздухот. Во централниот регион, по текот на реката Вардар, како и во југоисточниот регион, максималните температури ќе достигнат надпросечни вредности, односно ќе го надминат 40-тиот степен. За внедела се очекува посвежа воздушна маса од север, што на повеќе места ќе предизвика нестабилно време со поројни брнежи од дожд и појава на грмежи, особено во попладневните часови. Дневните температури во државата ќе опаднат просечно за околу 5 степени, додека на југоистокот и понатаму ќе се задржи многу топло време. На почетокот на идната недела ќе превладува променливо и посвежо време со локален дожд. В недела ќе дува умерен, а в понеделник засилен ветер од северозападен правец. Се очекува тоа да предизвика значително опаѓање на температурата, која во понеделник и вторник ќе биде во интервал од 22 до 31 степен. Од средината на следната недела температурите повторно ќе бележат пораст, се вели во сообщението од Управата за хидрометеоролошки работи. Следуваат информации од спортот. Во недела во Чишиново ќе започнат традиционалните линденски спортски игри, како и досега ќе се организираат надпревари во фудбал и шах, а до истокот на рокот за пријавување учеството го потврдиле 13 екипи. По 45-ти пат годинава местната заедница на Чишиново ќе биде организатор и домакин на линденските спортски игри. Манифестацијата ќе започне викендов, а завршницата вообичаено ќе ја има на големиот македонски национален празник Илинден. Централно место на игрите кои имаат повеќе деценијска традиција, вообичаено ќе има турнирот во фудбал, на кој ќе учествуваат екипи од Чешиново-Облешево, но и од останатите општини во регионот. Освен тоа, во план е да се организира и шаховски турнир, додека надпреварот во велосипедизам и годинава ќе изостане. Вкупно 13 екипи го потврдили учеството на фудбалскиот турнир, но имало најава уште од две дека ќе се надпреваруваат, што е многу повеќе во однос на измјатите неколку години, како гаранција за интересни мечеви и посилна конкуренција. Се планира екипите да бидат распоредени во 4 групи, а според информациите од организаторот, распоредот за одигрување на надпреварите ќе биде дополнително објавен. Инаку и годинава традиционално илинденските спортски игри ќе ги отвори минатогодишниот шампион. Тоа е екипата на Чифлик, која ќе го игра првиот надпревар против екипата на Карбинци. Отворањето на надпреварите е в недела, 2 јули, во 18 часот на фудбалското игралиште во Чишиново. За најдобрите екипи и поединци се обезбедени признанија и парични награди, при што победничката екипа ќе добие 60 000 денари, а второпласираната 30 000. Ќе бидат наградени и најдобриот играч и најдобриот стрелец на турнирот.
Ги проследивте вестите на канал 8. Останете со нашата програма. Пријатно.